Започна 61-то издание на Драмскиот аматерски фестивал во Кочани. Градоначалникот Љупчо Папазов во оваа прилика посочи дека чувствува празнина, бидејќи на овогодинешниот фестивал нема да се одигра претстава од Кочани. Воедно посочи апел до Драмската академска фела да се свртат кон местото каде ги започнале своите почетоци. Драмскиот аматерски фестивал влегува во првата година од седмата деценија. Кочани знае да ја цени уметноста, знае да создава историја од овој настан. Во репертоарот на овогодинешниот фестивал чувствувам една мала празнина. Немаме претстава матична од нашиот град. Затоа упатувам апел до Академската театарска и драмска фела, која успешно ги гради своите кариери на сцените низ нашата убава Македонија, да фрлат по еден мал поглед, да го свртат ќошот од своите очи на сцената на кој ги направиле првите чекори. Со гордост овој фестивал влегува во седмата деценија. Доколку продолжи оваа традиција, во 2063-та година ќе се прослават јубилејни 100 години, каде фестивалот ќе влезе во второто столетие. Знаеме што сме, не знаеме што можеме да бидеме. Знаеме дека имаме 61 година, влеговме во седмата деценија. Знам дека во 2063-та ќе ја прославиме 100-годишнината и ќе влеземе во второто столетие, до бесконечноста, се надевам. Од вечерва па се до сабота заинтересираните граѓани можат да ги проследат претставите во три термини. Од вечерва па се до сабота ве покануваме во три термини од денот да сте рефлексијата на младите аматери, актери, што со нетрпение очекуваат да ги погледнете нивните театарски креации. Фестивалот ќе трае шест дена, каде ќе се одиграат претстави од Македонија и Србија. Вкупната бројка изнесува 16 од вкупно 30 за оваа година поради огромниот интерес.